Во селото Вејце, на местото кое е нем сведок на крвавиот масакар во кој загинаа осум припадници на македонските безбедносни сили, денес на 22 годишнината, со едноминутно молчење и полагање цвеќе, почит им оддадоа претставници на здруженија, институции и политички партии. Марин Најдов од Одборот на бранители истакна дека иако овој случај сѐ уште не е разјаснет, сепак еден ден ќе се казнат сторителите. Ваков злостор во таа воена 2001 година не е забележан никаде на друго место, освен овде на Шара. Овде, каде и до ден денес, после 22 години, нема никаков знак на сеќавање на жртвите убиени во одбрана на својата татковина. Свесни дека ниедна цел не е толку возвишена да ги оправда нечесните средства, ќе чекаме трпеливо и ќе се надеваме дека еден ден оние кои го направија овој злочин, правдата ќе ги достигне. Најдов потсети дека бранителите се запоставени и игнорирани во сопствената држава. Нивните рожби, сега веќе оформени граѓани на оваа наша татковина, се прашуваат зошто нивните родители ги дале своите млади животи, жртвувајќи го и најплеменитото, животот. Одборот на бранители повторно донесе спомен обележја, а и политичката партија Левица постави нова плоча. Според досегашните искуства, бистите не остануваат на местото. Министерката за одбрана Славјанка Петровска, која денес оддаде почит на бранителите, поднесе иницијатива за подигање на спомен обележје во нивна чест, која советниците од СДСМ ја предложија до Советот на општина Тетово, но не најде на поддршка.